Посети, средби со влијателни личности, лобирање за евроинтеграциите, конечно македонската дипломатија работи на начин како што треба со цел заштита на националните интереси. Според познавачите, дипломатската офанзива на владата вродува со плод и Македонија се позиционира поразлично од претходно на глобалната сцена. Нас претходните две влади практично ни ги урнисаа преговарачките столбови и позиции што ги имавме во нашите преговори со Грција прво, па потоа и со Бугарија, и не доведува во една ситуација на средновековие, на едно темно време за македонската дипломатија, која мораше да биде снисходлива и да се обидува да напредува преку отстапки и отстапки и отстапки. Во минатите 7 години со цел задоволување на барањата на соседите, Македонија го промени името на државата, а властите ги прифатија и сите барања на Бугарија. Доказ за понизноста според Дабич, кој беше прв човек на дипломатскиот синдикат, што во 2019-та, кога се формирала синдикалната организација, добиле совет да не ја користат придавката македонски. И мене тогаш ми пријога шефот на кабинет на тогашниот министер Никола Димитров и ми вика, ми дава така добронамерен совет да размислиме да го смениме името, и ја викам зошто? И тој ми рече, па да не ги лутиме нашите грчки пријатели. Сваќате до кој ниво дојде таа самоцензура, да дури и таму каде што можеме да користиме придавката македонски, нашата дипломатија, врвот на дипломатијата ја принуди својата дипломатија да се однесува на вистина субмисивно. Дабич смета дека пред македонската дипломатија е пеколно тешка задача, бидејќи минативе години целосно биле срушени македонските позиции во преговорите со соседите. Тие преговори, без оглед што во моментов нема, тие се почнати и тие трајат со прекини, нели, додека се формира ваму влада, додека се создават услови, и многу е тешко кога вие сте дошле до една позиција да вратите назад. Тоа е она што нас не се случува. Тоа е 5 пати потешко него да отидете еден чекор погоре. Според познавачите, поради погрешниот пристап и прифатените отстапки, минативе 3 децении Македонија се доведе во оваа позиција на европскиот пат, односно поради уцени од соседите сме блокирани на патот кон Европската унија.